Во рамките на проектот „Иновативни локални алатки и пилот тестирање за собирање, селектирање и рециклирање на ПЕТ пластичен отпад од домаќинствата во Кичево“, денес Центарот за развој на заедницата од Кичево започна со поставување на инфраструктурата за собирање и селектирање на ПЕТ пластичен отпад и воведување на рециклирањето во Основното училиште „Санде Штериовски“. Овој проект истовремено се спроведува и во основните училишта „Кузман Јосифовски Питу“ и „Доктор Владимир Полежиновски“, како и во двете општински средни училишта „Мирко Милески“ и „Дрита“, при што вкупно ќе бидат поставени над 60 џамбо вреќи. За оваа цел во сите пет училишта ќе бидат поставени пет џамбо вреќи, и тоа ќе се врши на тој начин што на секој спрат, односно во сите згради каде што учат учениците ќе бидат поставени вреќи, џамбо вреќи, каде што учениците ќе ги одложуваат претходно селектираните пет пластични шишиња, пет пластичната амбалажа. ПЕТ пластичната амбалажа ќе биде примарно селектирана, односно на местото каде што настанува, и ќе се одлага во џамбо вреќите на тој начин што во една вреќа ќе се собираат проѕирните шишиња, а во друга шишињата во боја за полесна понатамошна нивна обработка, со што се очекува видно да се намали отпадот од јавните површини, за што учениците претходните три месеци беа едуцирани во нивните училишта. Денес сме тука за проектот што треба за собирање на отпадоци, тоест собирање на пластика, каде што ние сакаме да ги научиме нашите ученици дека не се фрла сешто, дека сето тоа што треба да се фрлат може и да се рециклират. Затоа собираме пластика за во иднина, не само да собираме пластика, туку со тоа ќе помагаме дека и загадувањето на природата ќе го намалиме, а сето тоа е во придонес на сите граѓани, пред се на нашите ученици. Проектот е финансиски поддржан од Глобалниот еколошки фонд, програма за мали грантови на Македонија и со учество на петте училишта од Кичево.